По повод пресот на пратеникот Славе Гошев, што вчера се објави во медиумите, еве сега не да го наречеме ова демант, туку да ја кажеме вистината околу сета таа проблематика, бидејќи да не дојде до замајување на јавноста во овие предизборни кампањи, како би граѓаните можеле по-објективно да добијат информација од прва рака за настанатата ситуација. Значи, што се однесува за локацијата за бензинска станица на Алма Комерц, водена е постапка во неколку наврати и тоа најпрво од 2003 година, па се до 2010 година, кога се дадени локатските услови и одобрението за градба. Значи, најпрво, кога собственик на земјиштето бил Горан Поцков, на името барател ВП Ойл Струмица, има поднесено барање и урбанистички проект за усвојување и добивање на сообраќајна согласност. Пред мене ги имам овие документи, во понатамошното снимање на материјалите може да ви ги дадам да ги добиете во скенирана верзија. Значи се работи за КП број, бензинска станица на КП број 6634 во денешен блок 42 во индустријската зона. Значи, јасно се гледа дека изготвувач на оваа документација не е архитектонско-урбанистички проект фирмата Дизајн Центар инженеринг Кавадарци, тоа е идејниот проект изработен од таа фирма, а иначе урбанистичкиот проект е изработен од фирмата Вектор 90. Значи тоа се работи на 2004 година. Се има, значи, кога се обратил до Министерството за транспорт и врски да дадат мислење за самиот урбанистички проект, меѓутоа, согласно тогашните законски регулативи, тие имат добиено од Министерството, значи, известување дека во надежност на општината се тие ингеренции и имат, значи, согласно овие упатства, тогашниот градски архитект Георги Димитриевски има дадена согласност на усвојување, значи, на тој исти урбанистички проект и тоа под број 31/1504/2 од 11.8.2004 година. Така да оваа постапка не е докрајчена и настапува втора фаза во 2005 година, доставува до општина Струмица барање. Значи, тоа зборуваме за периодот пред стапувањето пред првиот степен на децентрализација пред 1 јули 2005 година, кога стапи на сила новиот закон за просторно урбанистичко планирање. Значи, во тој период, значи, усвоен тој урбанистички проект со одлука број 16/1825/5 од 27 мај 2005 година. А законот нели настапи на сила 1 јули 2005 година. Значи, исто така во прилог ќе ви дадам и графичките прилози од самиот архитектонски проект, што нема никаква драстична разлика меѓу одобрението и локацијските услови што се соопштени. Има само, значи, што се однесува на градежната парцела. Има, бидејќи по законот дозволено во зона за стопанство да се вршат измени, значи, со архитектонско-урбанистички проекти, бидејќи во такви поголеми парцели се прави комплекс од градби, така да согласно законот е извршена таа измена и врз база на тој усвоен идеен проект, значи, издадени се, соопштени се локацијските услови врз база на кои е издадено одобрението за градење. Постапката по барањето, овде и барањето на Алма Комерц, значи има поднесено барање 16/1395/1 од 6.8.2009 година, бидејќи во меѓувреме настана доста промени и измени во Законот за просторно урбанистичко планирање, значи мораше да се води постапка, значи, согласно овој закон, меѓутоа исто така не смеевме да ги негираме претходните урбанистички постапки, бидејќи со законот, значи, кога се стекне еден инвеститор со некој стекнато право, по никој основ не може да му се одземе тоа право, освен во некои исклучителни ситуации. Значи, еве и записник за констатација, значи, извршена од страна на урбанистичката инспекција под број 20/604/2 од 5.5.2010 година, извршена и контрола на целокупната постапка за добивање на одобрение за градба.
значи без забелешки. Исто така и до СВР се обратили за добивање на сообраќајна согласност, барање 16.395/13 од 10.8.2009 година и добиена таа согласност и каде што стои дека да се даде согласност на предложеното решение дадено во идејниот проект со технички број 2447 како што е наведено во локатските услови, а не архитектонски урбанистички проект. И тука настанува целата забуна дека пратеникот се повикува на измените на новиот закон за просторно урбанистичко планирање, меѓутоа треба да се огледа сите тие претходни постапки што се водени согласно претходниот закон пред 2005, значи од 2003 е фактички почната постапката, па после следи новиот закон и до ден денес имаме доста измени, така да во неговото образложение имаше доста конфузија, забуна, непознавање на основни законски процедури и така натаму. И затоа добро би било како граѓанин или како пратеник во секој време да повели во просториите на урбанизмот во локалната самоуправа, бидејќи сме ние секако транспарентни и во секој момент може да даде било каква информација, затоа што тоа документ од трајна вредност и се пристапни до секоја заинтересирана странка, како не би и самиот бил во заблуда, а и да не ги носи во заблуда и граѓаните на општина Струмица. Околку има било какви прашања од негова страна, стоиме на располагање, значи документирано, бидејќи станува збор за огромна документација, значи не станува збор само за неколку листови, значи може во секој момент да дојде да му ја образложиме целокупната вистина околу проблемот.